Една година подоцна, се уште има отворени прашања за немирите на 6 јануари во Американскиот Конгрес, кој е одговорен за најлошиот напад врз Конгресот во последните два века. Многу од поддржувачите на поранешниот претседател Трамп тврда дека прекршувањето не било сериозно, додека критичарите велат дека Трамп ги насочил своите поддржувачи да ја поништат изборната победа на Џо Бајден, ефикасно подкупувајќи го демократскиот процес. Демонстрантите шетаа низ ходниците на зградата на Конгресот, доведувајќи ја во прашање безбедноста на пратениците и вработените кои се подготвуваа да ја потврдат изборната победа на Бајден. I'll never forgive former president of the United States and his lackeys and his bullies that he sent to the Capitol for the trauma that was exerted on our staff. Представничкиот дом на САД веднаш започна со постапка за отповикување на Трамп само неколку дена по немирите, тврдејќи дека тој е виновен за поттикнување на бунтот. Но Сенатот на САД го ослободи поранешниот претседател од тоа обвинение во февруари 2021. Пратениците одржаа бројни рочишта за безбедносните пропусти од тој ден. Кон крајот на јуни, Домот на САД формираше специјален одбран комитет за да ги истражи действијата на тогашниот претседател Трамп. Комисијата издаде судски покани за да ги принуди поранешните функционери на Белата куќа и персоналот на кампањата на Трамп да сведочат за постапките на претседателот тој ден и деновите пред нападот. Се очекува комитетот да објави извештај за својата истрага, но наодите не се правно обврзувачки. Во американските судови 704 лица се обвинети на федерално ниво за прекршоци до посериозни обвиненија, вклучително и насилство против органите на прогонот и членовите на медиумите. Петмина присутни на бунтот на 6 јануари загина. Прашањето за кое се уште се дебатира е дали хаосот се разви спонтано или е дел од планираниот бунт во режија на тогашниот претседател на САД. За Алфа телевизија од Гласот на Америка, Јован Чономовски во Вашингтон.